Голема благодарност до господинот Иван, што ни помогна на нашево детенце Михајло, кој имав проблем со него, 4 години не можеше да зборува. Бевме и по доктори, по логопеди, и по све, не најдовме некој лек, што беше голема загриженост. До 4,5 години беше во памперс. За господинот Иван дознав преку медиумите, кога беше веќе ке државна болница. Идевме таму неколку пати, со неговата терапија премногу ни помогна. И сега веќе Михајло има 5,5 години, тој веќе многу добро зборува. Значи, само со три терапии Михајло веќе прозборе, го отфрливме и памперсот. Додека имавме проблеми и со крајниците, кои требаше да идеме и на операција, меѓутоа и повторно со три пати терапија Михајло више го отстрани проблемот. Значи, повторно голема благодарност до господинот Иван, кој денеска исто ни помогна во некои букви што Михајло не може да ги изговори, како буквата В, Р и ред други букви. И покрај тоа што се наоѓа во Куманово, не е некоја голема далечина, ние доаѓаме и со таа терапија Михајло веќе и буквите ги изговара како што треба. Значи, да не беше господинот Иван, Михајло немаше да се запише ни во прво одделение. Така да, Михајло веќе од септември ќе биде и прваче. Значи, повторно голема благодарност до господинот Иван, што ни овозможи Михајло без некоја посебна терапија, без операција на крајниците, да биде прваче. Добар ден, јас сум Снежана, ова е моето синче Кристијан. Ние имавме проблем со десната нога, со десниот колк. Бевме пред операција. Пред да дојдеме тука го дознавме господинот Иван, дојдовме на три пати со неговата терапија. После две недели, претходната снимка беше многу лоша, дури му беше скроз разјадена коската. После тоа, више ногата почна да се развива нормално и детето скроз ја исправи својата нога.